И чантата 4500 евра. Прв пат снимам со некој повисок од мене, као. Димитар, колку чини твојот аутфит вечерва? Многу ефтино, не знам, ја не носам брендирано, така да оваа кошула, не знам, околу 2-3 илјади денари ако е. Шорцевиве се, не знам, од Зара, мислам дека, типа 1200, 300 денари. Патиките ми се од аутлет од Италија, некои 40 евра, и овие ми се безвредни. Ова ми е поклон од другарки за дипломска и ова е ланчето на баба ми. Така да. Све е priceless. Све, о, да, овие две се priceless, другото поминува. Тара, кажи ми колку вечерва чини твојот аутфит? Фустанот е од Mirror Boutique, некаде околу 50 евра максимално. Штиклите ги платив на кај 35, 40 евра и чантата што ми е таму кошта 4500 евра. Шо чанта е тоа, Тара? Louis Vuitton. Thank you. Мартин, колку чини твојот аутфит вечерва? Ајде да почнеме од кондурите, 350, 380 евра, така нешто. Имаме одело, свечена колекција везена со свилен конец, 800 евра. Па тоа е тоа у глобала. Филип, колку чини твојот аутфит вечерва? Ајде, од кај сакаш да почнеме? Од доле. Папучиве се Киото, тие ти се негде околу 70 евра. После иде ова панталонче, тие некои 60 евра. Ова ти е 30, бокадамо италијански од кај нас од Квин, тоа ти е околу 50 евра, мислам. Прстенот ти е исто 50. Друго што не ти кажав, наочареве ти се можда најскапи, тие ти се околу 600 евра. Океј, супер, фала ти.